Ке зборуваме за природната козметика. Навистина е убаво кога човек ќе се навикне на една таква козметика на и во континуитет си да се ја користи, затоа што на бидејќи човекот е природно суштество, добро е кога ќе се комбинира со природна козметика. Не, шала на страна, во контекст на утрешниот ден. Страна на шала. Да, кога ќе треба мажите особено да подаруваат на женскиот пол, ако не знаеш што, можеш да подариш природна козметика. Денеска од нашите соработници Лаж ги имаме Ивана Филиповски и Христина Гелевска. Добре ни дојдовте, девојки. Благодарам. Што е вашиот предлог? Што треба момците да подарат утре? А впрочем, не само момците, нели подарок од дама кон дама е исто така добреден, па може би дури и подобра опција затоа што знаат што сакаат жените, така? Така, па да, баш дојде оној период во годината кога треба да им се заблагодариме најпрво на сите мајки суперхеројки, воопшто на секоја жена значи во светот. Така да ние за тој за таа пригода имаме посебно специјално приготвени подароци, широк спектар, значи широка палета на производи, словно може да дојдете да погледнете и да се изберете. Значи имаме и новитети за престојниот Mother's Day, значи секогаш всушност секогаш имаат limited edition производи за одреден празник, како што е за Нова година, за Божи, за Валентин, да. Мартиве. Mother's Day, Father's Day, сепак е англиска компанија, па нели ги слават и тие празници, секако ние имаме и за нашиот 8 март. И па велиш има многу производи, ве што конкретно ќе препорачам или што може би е вака добро дојдено да се подари на жената за текот или конкретно за утрешниот ден и воопшто нели? Што би препорачала? Па во принцип имаме огромна палета на производи. Наш предлог е повеќето да бидат подарок кој што ќе може да се ужива во бањата, дали тоа би било гел за туширање, шумлива или пенлива купка, дури може би и масажер за тело, за некоја убава луксузна масажа, дали во домашни услови, дали нели некада. Исто така имаме голем број на веќе спакувани подароци кои што се спремни во нашата продавница и за може некој што не би сакал многу да размислува, може. Така, така, може едноставно да дојде, покажуваме како мириса, како изгледа, го прашуваме како нели би сакал да направи својата жена се чувствува и наставно му понудуваме избор. Што најмногу се бара е за вакви денови кога и се очекува да се даде внимание, но и да се прими, што е на што најмногу еве се бара на пазарот? Најмногу се бара шумливите и панливите купки. Тоа се наставно производи кои што никогаш за релаксација. За сеги има, никогаш не излегуваат од мода, зависи дали сакате да се расположите, да се опуштите, да си го разведрите расположението буквално. Имаме еден куп на производи со различни состојки, дали ќе бидат тоа ливчиња од рози што нели лепдат во кадата, дали ќе бидат морски алги, есенцијални масла, сите тие се со цел да потикнат. Уште ако е поголема кадата, па и двајца си легна. Се Гоце веќе има замисла само да му помогнеме ние да го реализира замислата. Колку се нашите луѓе отворени за сугестии во смисла кога им давате предлози? Дали ги прифаќаат, бидејќи многу често верувам дека им нудите нешто што досега може би не го пробале, па дали се отворени да ете за различни работи, за новитети што се вели? Да, најчесто да, значи нашите производи како што кажа, значи и кики конкретно пенливите, шумливите топки се преферирани, односно ги сакаат од најмладата до највозрасната генерација. Буквално се, не знам, бум. Кога ќе дојдете прво е тоа нешто што онака го ги привлекува веројатно, не знам. Инаку се отворени луѓето, да, од ден во ден, значи имаме се како да кажам, поголем број на клиенти. Така да се што им нудиме, поготово во спакуваните производи, си има точно што има, како има, најчесто се производи за тело, гелови за туширање, сапуни и така натака. Во помал број се производите за лице и за коса, сепак е тоа нешто што е специфично за да му погодиш на некој друг, оно за себе кога ќе дојдат, нели се мислат што и како, а не па на некој друг сега да му погодиш, нели за коса, шампони и така натака. Најчесто се за тело и се спакувани во рециклирана хартија. Значи така не ги праќаат веќе готови.
Неко постои можности кај нас да се спакуваат во нашите исто да рециклирана хартија, лашки и сички. Вообичаено за жените за 8 март кога веќе го зборуваме овој ден, се подарува козметика или не знам, зборувам мејкап во таа насока. Исто така нудите и вие таков момент, колку може би луѓето се расположени да пробаат шминка од природна, од природен извор, што се вели? Па се, со тоа што нели секој ден има голема поборовачка, се, навистина. Значи имам и баш заборав да споменам избор на мејкап, има кармини, туш за очи, маскара, пудри, онака што баш даваат мат ефект на лицето, природен. Така да има избор добро. Кристина, можеме ли да им објасниме на гледачите лаш, што представува? Па лаш е природно рачно направена козметика и целата компанија цели кон тоа. Воопшто немаме тестирање на животни и нема да тестираме на животни. Се стремиме кон редуцирање на пластичниот отпад, се повеќе и повеќе. Изнесуваме производи кои што се без амбалажа и се self-preserving. Сами себе се одржуваат со подолг рок. Исто така, 100% ни е вегетаријанска козметиката. Користиме само пар состојки кои што се користат како конзерванси и заменуваат нешто што не може нито една нели, растителна состојка го замени. Исто така, 85% е веганска козметиката, нели, против тестирање, против animal cruelty free сме во принцип. Што ќе добијат, еве, луѓето, граѓаните, оние кои што, еве, може би во овој момент ќе се решат да го променат својот начин на нега, на кожа, на коса или на било кој дел од своето тело, од онаа стандардна, комерцијална козметика, да се префрлат на природно. Така. Би тргнала од себе. Првото нешто што ќе го добијат, ќе видат дека ќе разберат 90% од амбалажата, од составот, што е вау во денешницата, обично нели сме полни. Да, обично гледаме и не ги разбираме така, сега тие работи што се напишани. Исто така ќе добијат незаборавно искуство, затоа што се чувствува разликата и ќе се чувствуваат подобро, знаејќи дека поддржуваат линија на козметика која што се труди да има почиста околина, буквално ние ја рециклираме нашата амбалажа постојано. Исто така ќе се чувствуваат посебно затоа што навистина прекрасно мирисаат сите производи без разлика од кој секса дали е лице, коса. А бенефитот на кожа, на коса, значи на било кој дел од телото е одма видлив. Неспоредлив, да. Сепак значи се и новитети, конкретно е тешумливите и пенливите купки, се нешто што е новитет и прави баш да не ви биде здодевно во бањата, да. Затоа што како што кажа Кики, значи испушта значи морски алги, ливчиња дружи, етерични масла, секоја проба значи на некоја од купките е едно ново искуство. Шумливите топки се за една употреба. Значи ги пуштате во полна кана, се растварат како шумлива таблета и ја бојат водата, секако се одлични за ароматерапија и за кожа. Пенливите купки пак исто се направени рачно, се избегнува значи пакувањето и конзервансите и е значи одличен третман со пена. Тие се за 2 до 3 употреби. Ќе го поздравиме тука Ангел, вашиот главен член или колега, да речам, да, во тимот. Знам дека многу често тој при своите службени патувања имал можност да види како се прави козметиката. Бидејќи вие споменавте дека ова е природна, меѓутоа рачно изработена козметика. Сте имале вие можност да го искусите тоа или во блиска иднина? Се надеваме. Каде најблизу би можело да се направи или тоа е поврзано со можеби Англија како базата? Па најчесто Англија. Сега ќе видиме, не се знае како. Како ќе одработите? Како ќе одработите? Па да, баш така. Да, најблиску единствено е во Хрватска, Лаш Кичен, да, кај што ни ги прават производите за кај нас, тоа е најблиското место кај што би можела баш да се види. Да се искуси такво нешто. Да. Каде да е. Само тоа е. Да. Каде да е, супер ке биде. Исто изумив, што исто многу ке им биде драго на тие што ја користат козметиката, што на секоја амбалажа можат да видат кој им го направил производот. Буквално ги ставаме сликите од тие што ги прават производите, им за да се гордеат нивните мајки,
и пријатели и ем за ти лично кога ќе си го земаш производа да видиш. Да, многу е поинакво чувството кога така некако поблизу да го знаеш кој ти ја направил работата. Кој ти ја возможил задоволство во бања? Баш така. А за машки вака што ќе препорачаш, Кристина? За машки? Тоа во принцип цела козметика. Кога се слави Father's Day? Негде јуни, нешто така. Да, прво за март. Ама имаме ние секојдневно производи. Реално цела козметика е унисекс. Можат и мажи и жени да ја користат. Не е ограничено. Меѓутоа имаме плюс бонус производи за мажи, како например чистач за лица со брада, кој што е полн ајанас и масло од семка од кајси, баш го омекнува лицето и дава хидратација на брадата, тоа што на многу луѓе нели не застасува. Има креми за бричање, кои што се на база на путери, се многу богати. Има креми за стилизирање на коса и на брада. Значи, баш може сега да се најде се спријави за тело, парфеми, уф, све има. Е, па убаво што ми кажа да знам нешто вака да си, да си планирам. Малку за Naked гелот за туширање, која е основната разлика помеѓу тој гел и помеѓу сапунот? Naked геловите за туширање, значи, сапуните може да се направат од... Прво ќе спомнам за нив од повеќе состојки како основа, како масло од сончоглед, масло од кокос, масло од семка од грозје, масло од репка и така натака. Кај Naked геловите, односно цврстите гелови за туширање, состојките се исти како кај течните, со мал број на различни што всушност ги делат од од сапуните, од ги разликуваат. Ги разликуваат, да. Тоа е пропилен гликол, таа состојка што го дава на влажнувачкото својство, односно ја хидрира кожата, спречува да се развива растот на бактерии и го прави производот да биде self-preserving. Натриум стеарат, тоа е состојка која што згуснува мешавината од состојки, ја има во цврстите деодоранти кај нас. Така да се лесни за транспорт, без пакување се секако, двојно концентрирани се, подконцентрирани од геловите за туширање, се нанесуваат исто како сапунот, меѓутоа бенефитот е екстра. Да, треба да се проба за да за да се види. Да. Стварно треба. Сега ќе ни стигна. Да. Па раскажувај. Да. Пред крајот на март ќе ни стигнат и останатите новитети, значи што се како limited edition за Mother's Day и така натака. Ќе имаме нов масажер за тело, ќе има баблерун пенливи купки што изгледаат буквално како макарон. Како макарон, да. Во средината се со шеа путер и секој индивидуално се потопува во боја и со самото тоа добива уникатен изглед и се, значи како се потопува во боја? Па путер измешан со боја. Путер измешан со боја, да. Аха, шеа путер од Гана и се екстра омасновачки, да. Друго нешто. Да, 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 геловите, значи ќе има така повеќе новитети. Меѓутоа тоа ќе биде пред крајот на март. Добро. Гуце, ќе прашаш ти за сапуните? Ајде да. Ти ги заборавив. Да, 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 дека имаме 4 нови сапуни. За сапуните? Добиваме за Mother's Day 4 нови сапуни, кои што не се слични на ниту еден што сме го имале порано. До сега? Први, ради начинот на кој што се дизајнира неговата форма. Лаш одлучува да употреби 3D технологија за да се прават калапите. Што значи тоа? Па, до сега калапите се правени од глина и од длабено дрво, каде што пластиката се притиска и се вадат пластични калапи. Но за да го намалиме пластичниот отпад, со 3D технологија се принтаат баш цели калапи, кај што се изливаат сапуните. Сега, тоа значи дека ќе може многу ситни детали кои што порано не сме биле во можност да ги понудиме. Баш ќе бидат убаво исцртани детално сапуните и се инспирирани од цветната градина на Мо Константин, таа е супругата на Марк основачот. Мислам, ја не основач на компанијата, така да баш ќе бидат, еден ќе бидат со лаванда, еден со рози, баш пријатни ќе бидат за тело и нивната нова форма им овозможува да стојат исправени. Како тоа? Како слика баш, како пирамида си стојат на површината. И па кога ќе стигнат новитетите, Гуце, ќе дојдете во туќан. Да. Ќе раскажам. Не, тоа сигурно, туку вака за да ги информираме и гледачите. Па нивниот изглед им овозможува да стојат исправено. Тоа значи зафаќаат помала површина, лесно се сушат и нема да се лепат каде да ги оставите. Баш интересно. Да. Па полни сте вие со новитети? Секогаш. Па кога си имаш работа со природата, веројатно, тоа е неисцрпен извор. Самата ти ги види новитетите. Да, да, да. Супер, девојки, ви благодариме многу. Ве праќаме сега на работа да пречекате еден куп клиенти кои што верувам дека ќе дојдат да одберат некаков подарок по повод утрешниот ден, 8 март.
ќе се видиме за отприлика еден месец на некоја друга тема да се поразговара. Фала. Фала ви. Да, и оние што не пробале, треба да пробаат, па да... За задоволство во бањата, Гуце. Да раскажуваат какво име чувството. Останете на Тилма, имаме уште содржани.